И се вративме назад, после проблемите мали што ги имавме со нашиот компјутер, односно проекцијата која што требаше да ја имаме, веќе ја немаме, меѓутоа нашата наставничка е многу снаодлива и ќе проба да ни ги објасни новите лекции вака преку интеракција. Така? Да, денешниот час ни е екзотермни процеси, хемија, можеби сте учеле некогаш, да се подсетиме. Така е. Да објасниме прво што значи екзотермни процеси. Екзотермни процеси се процеси каде што доаѓа до ослободување на топлина во околината. Самиот збор екзо значи надвор, а термо топлина. Значи дека материите испуштаат топлина во околината и доаѓа до незино загревање. И сега ќе објасниме безброј примери за нешто што ќе се сетите и во секојдневниот живот што го користиме. Тоа не е целта на часот. Најпрво ќе почнеме со горење. Ајде да видиме, сте учеле, што е горење според вас? Така, горење. Тоа е... Што е потребно за да имаме горење? Потребен е оган и потребен е материјал кој ќе гори. Гориво, така? Гориво. А кој газ го поддржува горењето? Јаглерод... Кислород. Кислородот. Значи, сите материи горат под дејство на кислород. Така. Значи, газ кој што го поддржува горењето е кислород. За да имаме горење, треба да имаме гориво. Така. Што се може да не биде гориво? Дрва може да биде Дрва, гориво. значи, еве зимски период, се уште наводно сме зима со снегот. Значи, дрвата со горење ослободуваат топлина и загреваме простории. Така. Друго? Па и пластика може да гори, само што Тоа е не веќе препорачливо. забрането. Забрането. Друго што можеме? Горивото што го користат колите, Автомобилите. бензинот, Да. дизелот. Добро, ќе кажеме нешто и за тоа после. Или плинот. Плинот, значи нешто како еколошко гориво. Сега, кога горат плиновите или природните гасови, при горење се ослободува јаглерод диоксид, вода и топлина, бидејќи најчесто плиновите спаѓаат во групата на јаглеводороди, односно се составени само од јаглерод и водород. И затоа со горење се ослободува само јаглерод диоксид, вода и енергијата што е потребна за горење. Сега вака, кога гори, сте гледале свеќа кога гори? Да. Дали бојата на пламенот е секаде иста? Не. Не, има плавичко, па има жолто, па се убаво менуваат забележано. нијанси. Сината боја е пламен каде што имаме најголемо количество на кислород каде што гори и во тој случај температурата е многу повисока во однос на жолтиот пламен каде што веќе се појавуваат и саѓи и е пониска температура. Затоа и за пожарникарите синиот оген е многу поопасен за гасење во однос на жолтиот пламен. Еве нешто ново да научиме. Супер, интересно. баш одлично. Горењето може да биде и целосно и нецелосно. Целосно горење не е кога имаме горење под дејство на кислород, кога имаме доволно кислород и гори. Пример беше природен газ пропан, кој што гори, нели, и целосно согорува и се ослободува јаглерод диоксид, вода и топлината, односно енергијата. Меѓутоа имаме нецелосно согорување, каде што немаме доволно количество на кислород за горење и еве примерот моторите на автомобилите, особено на бензин и на дизел, каде што нема доволно простор за да се прими кислород и што се испушта од ауспухот? Издувни, штетни гасови. Со црни, темен дим, црн. Што друго? Што има тука? Освен јаглерод диоксид, може да има останато честички од јаглерод, и еден газ кој што е отровен, а не го чувствуваме, нема ни мирис ни вкус. Јаглерод моноксид. Кој што е многу јак отров, значи не го чувствуваме, а може да не убие. Полека, но сигурно. Да. И затоа се внимава многу на јаглерод моноксид. Значи, еве ви нецелосно согорување. Понатаму, екзотермен процес ние, ајде дома, дали варосувате? Да. Со поликолор или со вар? Па, не знам колку ги разликувам, ама Со веројатно... мајстори, би рекол јас. Не, денес е модерно време каде што користиме поликолор. Меѓутоа порано и многу поздраво е варот. Сега, имаме варот се добива со печење на варовникот, при што не добиваме негасена вар калциум оксид или хемиски ќе го кажеме ЦаO. Кога тој реагира со вода, велиме гаснење на вар,
Самиот процес, значи, е бурна реакција при што доаѓа до ослободување на топлина. Еве ви пример за екзотермен процес. Понатаму, пример за екзотермен процес, ако сте учеле хемија, кога вршиме замена на метали кај солите. Имаме сол, кој што е изграден од атом на метал и киселински остаток, и ако сакаме да замениме со друг атом на метал, треба тие да се заменат. Само, например, имаме бакар 2 сулфат, сакаме да додадеме магнезиум. Треба да добиеме ново соединение, магнезиум сулфат и да се оддели бакарот во слободна состојба. Оваа реакција е можна, меѓутоа треба да внимаваме на електрохемискиот ред на металите. Така, Има една низа каде што најреактиво способните се највисоко најгоре, како што е магнезиум, калиум, калциум, како одиме надоле се најпослабо реакционо способни. Така да обратна реакција од ова што ја кажав не е можна. А е пример за екзотермен процес. Еве нешто ново да научите. Интересно, може тоа да го напишеме, да речеме во формули? Ајде. Одиме тука, само да избришеме математика. Да речеме, окей. Со ракавици може така. Може слободно. Така. Имаме Cu Само малце по СО4. 4. Ова ни е Така, бакар 2 сулфат. Во реакција со магнезиум Ако сакате јас ќе пишувам. ќе ни даде што? Кажавме ново соединение, магнезиум сулфат, може Да, може јас ќе. MgSO4 Добро. плюс Cu, значи се ослободува бакар. Се ослободува А бакар. обратна реакција не е можна Не. заради електрохемискиот ред на метали. Значи не може Да, магнезиум. бидејќи магнезиумот се наоѓа високо на скалата, може да го истисне бакарот, ама бакарот не може магнезиумот да го истисне магнезиумот. Значи ова се ослободува, така? Да. Окей. Обратна реакција не може. Не постои. Да. Добро. Понатаму имаме реакција, екзотермен процес, реакција на неутрализација. Исто е реакција на добивање на соли, каде што имаме реакција помеѓу киселина и хидроксид. При што од две материи субстанции кои што се на дневна температура, кога ќе ги измешаме, значи садот станува топол заради бурната реакција при што добиваме ново соединение сол и се ослободува вода. Може да запишеме? Може да запишеме, ајде. Ајде, например, натриум хидроксид NaOH Добро. плюс H2SO4 сулфурна киселина. Така. И сега добиваме натриумот доаѓа на местото на водородот, Na2 SO4, На2, тука двојче. Така, SO4 и плюс H2O. Вода. Вода. Имаме сол и Еве вода. ви пример за екзотермна реакција. Значи натриумот со киселината која се ослободува вода. Да. И ова е пример за екзотермен процес. Може би сте го работеле на часовите по хемија. Веројатно. Најверојатно. Кој учел работа. Сега ќе дојдеме до еден биохемиски процес, дишење, кој што е екзотермен процес. Да. Така. Што е дишење според вас? Па дишење е процесот во кој ние внесуваме кислород во нас, а Добро. испуштаме јаглерод диоксид од Сега, нас. па биолошки би го кажале, бидејќи јас сум и биолог, дишење е размена на гасови меѓу организмите на дворешната средина. Меѓутоа, имаме уште еден вид на дишење, клеточно дишење, каде што имаме крајно разградување на храната во клетките. Сега, тоа е поврзано со овој екзотермен процес. Што се случува со храната? Разградена доаѓа во клетките. Пример, глукоза, така? Глукозата под дејство на кислородот се разградува до што? До јаглерод диоксид, вода и се ослободува енергија. Оваа енергија, за што ја користиме? За Бидејќи храната фактички не е гориво што ја користиме, така? Сите активности Хемиско што ги гориво правиме, ни е да. храната. Ајде. За Дел од таа енергија може да премине во топлинска. Кинетичка енергија. Кинетичка, еве, Дел. механичка за движење. Да. Топлинска може да помине. Може. За одржување на Нашата телесна телесна температура. температура, да. Така. Звучна може да биде.
Може? Може кога зборуваме. Да, тоа е кога точно. зборуваме. Еве, Така значи, се- примери. Значи, ова е дишење или клеточно дишење, екзотермен процес, каде што доаѓа до ослободување на енергија, која што се распоредува за различни цели. Сега, ова дишење, со големо количество на кислород, го нарекуваме аеробно дишење, пошто сте слушнали. Меѓутоа, постојат и други видови на дишење, како што е анаеробно дишење со мало количество на кислород. Пример имаме сега глукоза или гроздов шеќер, под дејство на квасци доведува до создавање на алкохол, се добива јаглерод диоксид и енергија. Познато ви е ова нешто? Да, познато е. Ферментација, нели? да. Или создавање на алкохоли. Каде што се слободува вода, така? Не. Не. Како? Алкохол со јаглерод диоксид и енергија. Добро. Бидејќи имаме со мало количество на кислород. Затоа Добро. имаме таков случај. Ајде уште еден пример да кажеме. Вежбате, спортувате? Да. Кога подолго време не сте вежбале и се на вежбата, имате болки во мускулите? Да, воспаление на Еве ви мускулите. пример за анаеробно дишење. Каде што организмот не може да постигне да донесе кислород во тој момент и во нашите мускули се собира млечна киселина, која што ни прави болки во мускулите одреден период додека да се отстрани. Дури некои доктори препорачуваат и парацетамолче ако имаме премногу болки од вежбање, меѓутоа ние сме редовни во вежбање, нема да дозволиме такво Би нешто. требало да. Би требало да, особено сега во овие моменти не ни преостанува ништо друго освен да учиме хемија и да вежбаме по дома, така. Домашна работа од мене за овој час. одлично. Да кажеме, истражете се што можете за екзотермни процеси. Дали од хемиска или од биохемиска гледна точка и можно е да напишете некој вака Некој пример. примери со Значи, равенки. на компјутерот Екзотермни процеси. екзотермни процеси и читајте малку околу тоа, видете што се постои. Ви благодарам за домашното. Ова беше едниот час. Ние да се припремиме за нашиот следен час, а во меѓувреме да оди еден мал джингл.